Испреплетена крвта со сите нации. И с моите вени спие историјата на човекот. Јас сум дете на светот. Сите се еднакви во моето огледало. За мене разлики, религии и поделби не постојат. Постојат само приказни, кои што чекаат да бидат раскажани низ моите очи. Направи разлика, почитувај ги различностите. Бидејќи имаме една таква, такво шаренило и такво изобилство на различни луѓа, тоа е редкост и навистина треба да го негуваме и да се грижиме за него. Вакви иницијативи шират љубов и се против омраза, а јас секогаш сум на страната на љубовта и на страната на различностите, бидејќи сметам дека тоа го прави светот да изгледа пошарен и поубав. И мојот свет е таков и јас сакам да живеам во таков свет, така што секогаш ќе бидам дел од едни вакви иницијативи. Без разлика на нашите различности, ние во сршта сме еднакви, затоа треба да се почитуваме.